se predviduvaju rekonstrukcija jednog golem broj regionalnih patišta, među koji što je patot od Saraj preko Grupčin do Tetovo, odnosno stariot pat od Skopje do Tetovo. Ovaj pat će bude kompletno rekonstruiran, so što će se podobri saobraćajnata konekcija pomeđu Tetovo i Skopje, a vojedno i saobraćajniot pristup na žiteljite od ovoj kraj na našiot region. Во секоја општина од 6-та изборна единица ќе имаме градинки. На ниво на Македонија имаме околу 20.000 семејства кои што го користат надоместокот за трето дете и тоа е добро, тоа е една помош од државата во висина до 8.400 денари во текот на 10 години. Истовремено ќе продолжиме со 270.000 ученици кои што ќе добиваат бесплатни учебници од државата. Значи сите ученици и во основно образование и во средно образование ќе добијат бесплатни учебници од државата, вклучувајќи ги оние по волности со превозот.